Почитувани, врховниот лидер на СДС, Заев, и неговиот чувар на фотељата, Филипче, должат одговори дали бил договорен процент од продажбата на стамбените единици на ДАКА во Тетово. 200 милиони евра ќе заработел ДАКА благодарение на промената на деталниот урбанистички план во Тетово, кој СДС и ДУИ го носат ден по формирањето на владата во 2020 година. 4 милиони евра заработил Заев за да му овозможи на прорускиот бизнисмен Дака да гради бетонска џунгла, се вели во аудио снимките на кои Дака и посредникот на Заев Кичеец разговараат во детали. Затоа СДС, Заев и Филипче се должни да одговорат дали бил договорен и процент од продажбата на становите кои во тоа време биле проценети на 200 милиони евра. Кога станува збор за криминал и корупција, СДС, Заев и Филипче се спремни да направат се, само да го наполнат сопствениот џеп. Јавното обвинителство мора да ги истражи овие сомнежи.